Најголемата градежна компанија во регионот, Штипски бетон, и формално доби документ за стечај. Фирмата има примено решение на Основен суд Штип, со кое се поведува претходна постапка за утврдување на причините за отворање на стечајна постапка на должникот Градежно-трговско друштво Бетон Штип. Копна за бетон беше оваа зграда каде речиси сите вработени беа ангажирани како подизведувачи, но работите тргнаа на лошо откако главниот изведувач, грчката компанија Интеркат, одлучи да не го продолжи договорот, со што практично ја зацементира пропаста на Бетон. Откако грчката компанија одлучи да не го продолжи договорот, Бетон остана со празна сметка и без можност да најде работа на други објекти, пошто многу од работниците заминаа, а фирмата го допре дното. Освен што им го раскина договорот, Грците на Бетон требало, но не им исплатиле повеќе од 2 милиони евра, за што е поведена и судска постапка. Штипската градежна компанија за само една година направи загуба од 1,5 милиони евра. Сметката ни е блокирана, бидејќи врз основа на раскинувањето на договорот, банките кредитите што ги имавме земено за овој објект ги активира целосно и ни ја блокираа сметката. Луѓето ја напуштија фирмата. Фирма која постои 70 години се доведе во ситуација да не по своја вина има блокирана сметка и не може за исплаќање на платите и придонесите и да продолжи со останатите објекти кај што ние имаме, нели, договори за градба. Инаку, Бетон беше компанија со 70-годишна традиција и важеше за една од најголемите и најмоќни градежни компании во источниот регион, но и во државата.